Денеска состојбава е моментално напната. Поготово, нели, поголем дел во самоизолација, се осеќа нерасположение кај народот. Нема скара првомајски, мислам дека нема ни време да се направи тоа, бидејќи еве за саат два треба сите да се враќаме накај дома. Тоа е, не е лесна ситуацијата, меѓутоа мора да се издржи, се надевам ќе биде што пократко. Значи, секоја година обично одиме некаде во природа или во планина некаде, сега решивме тука до 1 сат, па ќе се прибереме. Нема скара? Нема скара, апсолутно. Има чипси, водичка и кафе и тоа е. Така. Не, не нервира. Баш е убаво вака. Што е тоа, сегде порано немаш каде да отидеш, препуно е со дим, со загадување. После тоа хартии, ѓубре на сите страни. Вака е подобро. Па се надеваме, би требало. Би требало да се вратиме колку што е можно побрзо во нормално. Зашто вака не ми изгледа дека може нормално да се живее на ваков начин. Не е природно. Па, лично за нас не беше некој голем проблем, дека и обичајно и претходно многу не практикувавме скара. Повеќе дружбата ни фали со луѓето. Повеќе можеби тоа. Еве, на прошетка малце, ама далеко, со маски. Тоа е. Другите години овде било многу. Е, овде било многу. Сега нема жива душа. Да, жива душа немате, гледај. И така требат. Малце на разделен, гледај дека нема народ. Ајде, немаме време, брзај.